Ne pozdravam svih vas što ostanete ovdje pokraj nas. Naslov na ova pesnička je A ti ne dojde. Zostanu ko trebaše da biti jednostavan i prost, kako stupa nedovarena, kako grah nedopržen. Kaže deka će dojdiš na našiju sastanak prv, a jas od радост голема, нозете два пати ги зимјат. И ногтите ги секо. Се мачкав горе, долу, на главата со гел. Од глава до петите и бев намирисан цел. Лице, уши и измијат, телово со шампон кисми го изтијат. А ти не дојде. Во фармерки трни се стегнав и ремен нов си ставив. Чевли прв пат тогаш влего и во градот јас се слего. А ти не дојде. Чекав до судот наспроти липа. Почнаа од судот очи да ме штипат. Од нога на нога тапкав во место. А ти не дојде. Смрзнувајќи кај судот на судот, под ногтици прстите ми фатија, очите ми просолзија. Како еш морски се собрав и во липа ја се прибрав. А ти не дојде. Како да кажам што ли да лажам? Зошто те нема покрај мене, тебе? Болна ли падна и нога скрши? И оваа ноќ без тебе ќе сврши. Се врати утрото рано со бајле, изземат и гладен, за тебе страден. Се уште мене е прашањето мелачи, зошто не дојде те судот на студот. Ми беше тешко, ми беше жал. Од вчера в уста залат ми сум клал. Само белот уште на глава стои и мир и мирисот врстеме што го фрли. А ти не дојде. Од денес, панатаму, ногти нема да сечам. Дел на главава нема да ставам. Ниту мирис врсте веќе прлам. Фармерка ни црна ни бела ќе облечам. Ниту ремен нами ќе клавам. Лице, уши нема да мијам. Со кисми шампон нема да се пријам. Ќе бидам просто облечен со проста душа. Никој не ќе слушам, секој ќе ме слуша. Во градот ќе бидам славен, секаде главен. А додека да дојде тоа време, јас да бидам славен, секаде главен. Дома ќе си седам и љубовни зборови вака ќе си редам.